Доколку Македонија не ги усвои уставните измени и со тоа не го продолжи процесот на европската интеграција, постои опасност да се најде во групата земји со отворени прашања. Нова предупредува шефот на македонската дипломатија Бојр Османи, кој во интервјуто во магазинот Клик Плюс на ТВ21 рече дека опозицијата со одбивањето да ги подржи уставните измени води неразумна политика. Железната врата на Европската унија се отвора во овие геополитички моменти со војната во Украина и влегување на брза патека на интеграцијата на Македонија. Во овие моменти е клучен процес, вели Османи. Сега го имаме геополитичкиот момент поради Украина. Сега одлуката е дали ние сме спремни. Без уставни измени, ние не сме спремни да го продолжиме геополитички момент. Црна Гора и Албанија да влезат во брзата трака, ние да влеземе во групата на земји со отворени прашања. Е тогаш, тие експерти кои што велат дека ние сме го билатерализирале процесот, ќе сфатат што е билатерализација. Кога Европската унија ќе ви кажат, решете го прашањето со Бугарија, како што Косово ќе го реши, Србија ќе го реши со Косово и Косово со Србија, или како Босна и Херцеговина што ќе го реши со Република Српска. Влегувате во таа група, е таа услуга и ја прави на државата ова неразумна политика на опозицијата. Додека имаме шанси во наредните месеци да влеземе во оваа брза патека со Албанија и Црна Гора. За европската интеграција на земјава станало збор и на денешниот работен состанок во Тирана, кој комесарот за проширување Оливер Вархеј го имал со премиерот Димитар Ковачевски и вице-премиерот Бојан Маричич. 2030-та е амбициозен, но и достижен датум. Иднината на политиката за проширување е отворена и поставена е цел за која треба и државите од Западен Балкан и Европската унија да се подготвиме, напиша Маричич по средбата. Тој вчера учествуваше и на форумот на тема Европската иднина на Западен Балкан. So I think that end of this year, beginning of next year should be the time to set the new enlargement agenda 2030 that doesn't mean that we have anything for granted. No. It means that we have a chance to grasp 2030 as a possible date for accession for those who will be ready at that point. За продолжување на процесот на европската интеграција, нашата земја треба да ги донесе уставните измени, што е услов за продолжување на преговорите со Европската унија.